Фокус на регионалниот состанок на Советите за етика во медиумите од Западен Балкан и Турција, здружени во заедничкиот проект Градење доверба во медиумите на Југоисточна Европа, поддршка за новинарството како општо добро, беше усвојување на декларација за етичка и транспарентна употреба на вештачката интелигенција. Новинарите и уредниците треба да го имаат последниот збор при креирањето медиумски содржини, а вештачката интелигенција треба да служи како алатка за поддршка, сугерира документот поддржан од Советите за етика во медиумите, чии претставници се сретнаа кон крајот на мај во Охрид. Како на етички начин да се користи машинското знаење во медиумите, односно вештачката интелигенција, во моментов е глобален предизвик. Познавачите тврдат дека вештачката интелигенција може да биде многу корисна алатка во новинарството, но исклучиво доколку се користи под човечки надзор. So, first of all, as you may know, the press and media councils in the region are very long-standing partners of UNESCO. UNESCO is the leading agency within the UN system in promoting freedom of expression and access to information, notably in the digital space. As we know, there are many challenges, not only in the region but across the world, notably when it comes to artificial intelligence that, of course, provide many opportunities also for journalism, for media and for journalists. But in the meantime, they present a series of risk. Risk in terms of increasing the spread of disinformation, misinformation, hate speech, bias, security also is an important concern. Во случај да предпочитате квантитет наместо квалитет, тогаш вештачката интелигенција може да ги замени новинарите, вели професорката Лоренс Диерикс, предавач на Универзитет во Норвешка. It depends on what you want to do. If you want to produce quantity with no quality, of course, AI can substitute the journalist. But if you want to produce quality information, it cannot, because AI is not free of errors. It can produce bias, stereotypes. It can produce also misleading content. So it's about statistics and probabilities. It's not about critical thinking. So in many ways, it could not replace journalists, and we still need journalists. Во медиумите во регионот вештачката интелигенција се користи многу повеќе отколку што уредниците и сопствениците на медиуми се подготвени да признаат, смета директорката на Советот за печат во Србија. Ja mislim da je veštačka inteligencija u medijima u Srbiji, a i u regionu uopšte prisutna mnogo više nego što su urednici i vlasnici medija spremni da priznaju. Ono što je poseban problem, što kad razgovaramo sa novinarima ili sa urednicima, oni uglavnom govore da je koriste povremeno ili retko ili samo za određene stvari kao što su, ne znam, izbor tema ili za neki background za tekst, za generisanje naslova ili za prevode, na primer, ali mi mislimo da je koriste za pisanje tekstova mnogo češće nego što su u stanju da priznaju, za kreiranje fotografija takođe. I mislimo da to jeste problem zato što ne postoji, nije prosto transparentno to što oni rade. Dakle, vi vrlo retko ćete naći u medijima da je označeno da je neki sadržaj kreiran veštačkom inteligencijom i mislimo da je ta transparentnost prva stvar koja bi morala da bude regulisana. Mi smo u Srbiji to uneli u kodeks, krajem prošle godine menjali smo kodeks i insistirali smo na tri stvari, da to mora da bude jasno označeno, upotreba veštačke inteligencije, da mora da bude pod nadzorom urednika, dakle da ne može da se kreira sadržaj bez ljudske kontrole i da mora da se koristi u skladu sa etičkim standardima koje propisuje kodeks. Но дали вештачката интелигенција може да ја замени работата на новинарите? Постои оптимизам дека сепак тоа нема да се случи. Јас верувам дека нема да ја замени, бидејќи сите правила што ги слушаме и читаме како дел од кодексите на одредени земји или едноставно како упатства, велат дека крајниот збор мора да го има новинарот, уредникот, човекот. Може да помогне во креирањето на медиумски содржини, но никако да биде последниот потписник. Претставниците на Советите за етика во медиумите од Западен Балкан и Турција на крајот од средбата во Охрид усвоија заедничка декларација за етичка употреба на вештачката интелигенција во новинарството, правило што во моментов недостасува во Кодексот на новинари на Македонија. Документот, меѓу другото, нагласува дека вештачката интелигенција треба да служи како алатка за поддршка на новинарите и редакциите, но никогаш како замена за човечката проценка, професионалниот суд и уредничката одговорност.